Пробиштип од денеска живее за двата најголеми традиционални празници, Денот на рударите и Денот на општината. Се очекува нивно масовно одбележување, за што општината подготви и голем број настани од сегментот на културата, забавата и спортот. На 26-ти Домот на културата организира театарска претстава на Секундарниот плоштад. На 27 август се одржува свечена седница во киното по повод Денот на општината и Денот на рударите. После тоа на градскиот плоштад со поддршка на владата е манифестацијата „Силно светнал ден“ во чест на 8 септември или на 35 години независност на Република Македонија. На 28 август или главната манифестација во општината е многу добра забава на градскиот плоштад, на која што учество ќе земат Мелани Тарчуловска, Мадона Трибют Бенд и главната звезда на вечерта Саша Ковачевиќ. Вториот дел од програмата е резервиран за следниве активности. На 29 август продолжуваме, најнапред за младите има една убава манифестација која што ќе се одржи на Секундарниот плоштад со забава за најмладите категории од нашата општина. После тоа продолжуваме со традиционалната манифестација Рудар Рок Фест, на која што учество ќе земат голем број на рок звезди од Македонија и од странство. На 30 август, во неделата, на повеќенаменското игралиште овде во паркот се одржува исто така традиционалниот фестивал, тоа е Леговец Ленд, една техно забава на која што исто така е традиционална во организација на Здружението Леговец Ленд со поддршка на општината. Очекуваме голем број на млади од нашата држава да дојдат на оваа манифестација. За целата комплексна организација општината има детален план за таа да се одвива безбедно и сигурно. Ние како општина заедно со институциите правиме поголеми активности во делот на обезбедување на паркинг простори, дополнителни паркинг места, пристапи со цел да им овозможиме на сите кои што ќе дојдат во Пробиштип да имат полесен пристап до градскиот плоштад. Во меѓувреме, во Пробиштип се одржуваат натпревари во стритбол, мал фудбал, организирање тениски турнир, а сите натпревари се случуваат пред полни трибини.